Со учество на осум екипи од Штип и од повеќето градови од Македонија се одбележува 20-годишниот јубилеј на Пионерско-младинската школа на кошаркарскиот клуб Астиво од Штип. Во присуство на голем број љубители на кошарката, организаторот приреди атрактивен забавен програм како увертира на кошаркарскиот дел. Тука се осумте екипи планирани во комбинирани активности од мини баскет и кошарка. Значи, голема благодарност до сите мои колеги кои што се одозваа на повикот да бидат учесници на овој наш мал, скромен јубилеј, 20 години постоење Пионерско-младинска школа на кошаркарски клуб Астиво и 10 години активно учество во редовните натпревари од мини баскет формата на ФИБА. Денешниот настан носи своја атрактивност, желба за докажување на младите и идни кошаркарски таленти, што е и главна цел и мото на овој традиционален мини баскет турнир. Во главно, да се содржи другарството и детскиот жагор. Мини баскет формата не дава простор и можност за некои попрецизни и детални резултатски форми и не дава форми на полова делба. Значи, денес ние ќе се забавуваме, ќе играеме кошарка, ќе бидеме мини баскеџи. Спортската редакција на Ирис телевизија во континуитет ги следи активностите на Пионерско-младинската школа на кошаркарскиот клуб Астиво, со што и таа учествува во афирмацијата на кошарката во Штип, на самата школа, како и на кошаркарски Штип воопшто.